Добре дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Во најголемиот дел од земјата денеска уживавме претежно сончево, стабилно време и релативно висока дневна температура која на повеќе места беше околу па и над 15-тиот степен. Во текот на утрешниот ден под влијание на малку понестабилна воздушна маса, особено во втората половина од денот, ќе имаме зголемување на облачноста, која кон крајот на денот и во вечерните часови на места ќе биде проследена и со краткотраен локален дожд. Сепак во поголемиот дел од земјата и во поголемиот дел од денот, особено во првата половина од денот, сончево време со мала до умерена локална облачност. Остануваме под влијание на јужно воздушно струење, па и во текот на утрешниот ден ќе имаме слаб до умерен ветер од јужен правец. Скопје утре наутро 2 степени, дневна прогнозирана температура до 14-тиот степен и во Скопската котина кон крајот на денот и во вечерните часови ќе имаме услови за краткотраен локален дожд. Куманово 13 степени, Велес 15, во Маврово наутро -2 степени, дневна температура до 8-иот степен. Во Крушево дневната температура до 9-тиот степен, Охрид 13, 13 степени утре и во Битола. Прилеп со дневна прогнозирана температура до 11-тиот степен. Во Гевгелија и Дојран дневната температура утре до 15 степени, Демир Капија, Струмица 14, Радовиш за 1 степен пониско, односно таму дневна температура до 13-тиот степен. Во Берово во утринските часови 1 степен над нулата, дневна температура до 9-тиот степен и таму кон крајот на денот и во вечерните часови услови за краткотраен локален дожд. Свети Никола и Штип 14 степени, Виница дневна температура до 12-тиот степен. Во текот на следните денови ни престои период на стабилно сончево време со мала до умерена локална облачност. Во утринските часови утринска температура која ќе биде околу нулата, односно ќе се движи во интервал од -3 до 5 степени, особено во недела, додека дневната температура во петок во интервал од 12 до 19 степени, во сабота и во недела со благо опаѓање кај дневната температура која ќе се движи во интервал од 11 до 17 степени. Гледавте Метео, останете на Телма и пријатно.